Една од најзначајните победи на османлиите до заземањето на Цариград во 1453 година била победата во Маричката битка, која се одиграла 1371 година. Иако со оваа победа османлиите не се здобиле со територијални придобивки, истата имала катастрофални последици за Македонија, но и за поголемиот дел од Балканот. Поразот на браќата Волкашин и Углеша во оваа битка бил искористен од страна на синот на византискиот цар Јован Петти Палеолог, солунскиот деспот Мануил. Тој ги зазел југоисточните делови на Македонија со дотогашното седиште на Углеша, градот Сер, со што овие територии потпаднале под византиска власт. Во наредните три години, византискиот принц Мануил успеал да ги заземе и областите под течението на реката Струмица, полуостровот Халкидик, како и териториите на северозапад од Солун, заедно со градот Бер, кој му бил одземен на дотогашниот тамошен независен управител Радослав Хлапен. Сите овие земји освоени со сопствен напор, како што се вели во Хрисовулата на византискиот император Јован Петти, царот му ги дарил на својот син како апанажа. Маричкиот пораз и симнувањето од историската сцена на двете најзначајни политички фигури, Волкашин и Углеша, за останатиот дел од Македонија имале за последица нови политичко-територијални разместувања. Најсилно рефлексиите од битката кај Черномен негативно се одразиле врз легитимниот наследник на загинатите Волкашин и Углеша, кралот Марко. Првиот изворен спомен за најстариот Волкашинов син, Марко, роден околу 1335, умира во 1395, потекнува од средината на 50-тите години на 14-тиот век, а следниот е од 60-тите години на истото столетие. Потоа, за 70-тите години не постои современо сведоштво за Марко, но се смета дека во тој период управувал во Пелагонија со седиште во Прилеп. Првите вести за Марко се забележани во еден натпис во Дреновската црква во областа Раец, источно од Прилеп. Натписот се наоѓа над јужниот влез во црквата на надворешната страна, околу фреската на Свети Архангел. Во него се говори за нејзиното фреско живописување од Зографот Димитар во 1356 година, за време на државата на Никола и Марко по смртта на светородниот цар Стефан. Во почетокот на седмата деценија на 14-тиот век, под влијание на татко му Волкашин, Марко предводел пратеништво во Дубровник со цел мировни преговори. Дубровчаните забележале дека Марко располагал со свој сребрен паричен депозит, аргентум суум. Надлежностите на Марко на север се протегали во Косово. Марко кон крајот на 60-тите години на 14-тиот век извесно време престојувал во Јужно Косово, каде отседнал во Призрен. Неговото тамошно присуство е во врска со подготвувањето поход на Волкашин и Углеша против српските феудалци. По одиграната битка на Косово поле и победата на браќата од Македонија, Марко останал уште извесен период на Косово. Неговата примарна цел била заштита на северните територии, како и подготовка на нов поход, сега против српскиот жупан Никола Алтомановиќ. Во тоа време Марко добил кралска титула. При Марковиот престој во Призрен, со негова волја и откуп, била изградена и живописана околната црква Света Недела. Во 6879 година, според современото броење на годините, оваа година одговара на периодот од 1.9.1370 година до 31.8.1371 година. На крајот, во ктиторскиот натпис, каде се засведочени овие вести, стои потписот на господин млад крал Марко. Во натписот Марко е забележан како млад крал, што не се однесувало на неговата возраст, туку на титулата. Оваа титула му била дадена од татко му и означувала негов официјален престолонаследник. Прогласувањето на Марко за млад крал се случило во периодот меѓу 10 јуни и 31 август 1371 година, до кога во дубровничките документи е забележан без титула. Ваквиот чин на кралот Волкашин бил поврзан со подготовките околу претстојниот поход против османлиите, кој требало да го преземе заедно со неговиот брат Углеша есента 1371 година. Токму неизвесноста од исходот во борбата со османлиите го воделе и деспотот Јован Углеша да го смета својот брат Волкашин и внук Марко за свои наследници уште во пролетта 1371 година. Во една повелба издадена од Јован Углеша за Светогорскиот манастир Лавра во април 1371 година, сосема експлицитно се вели дека деспотот за свои наследници ги смета или брат царства ми или анепсеи, внук. Марко заземал важно место и во дипломатско-политичките планови на неговиот чичко Углеша во обидите за придобивање сојузници за претстојниот поход против османлиите. Така во летото 1371 Углеша испратил пратеништво во Цариград, кое требало да ја придобие Византија на негова страна. Пратеништвото, меѓу другото, имало ингеренции да предложи и династичко поврзување преку склучување брачни врски, секако притоа мислејќи на внукот Марко и една од принцезите на палеолозите. По загинувањето на кралот Волкашин и деспотот Јован Углеша, Марко бил прогласен за крал и станал нивен легитимен наследник. Со тоа сите нивни вазали сега станале вазали на кралот Марко и требало нему да му се потчинат. Истовремено, кралот Марко, по 26 септември 1371 година, како носител на кралската круна, станал совладетел на српскиот цар Стефан Урош V. Ова совладетелство формално правно траело до почетокот на декември истата година, кога починал царот Урош. Потоа, бидејќи Урош немал потомство, кралот Марко требало да стане легитимен наследник на царскиот трон. По смртта на Урош, пространото српско царство се распаднало на повеќе феодални државички кои се борат за своја самостојност и територијално проширување, кои немале намера да го признаваат за подолго време Марко како врховен господар во државата. Сите тие набрго презеле бројни активности за спречување на ваквата разврска. Кралот Марко, притиснат истовремено од повеќе страни, не бил во можност да ги задржи териториите кои му биле оставени во владение. Освен византиското навлегување во областите на неговиот чичко, загинатиот деспот Јован Углеша, Марко не успеал да ги задржи ниту владенијата оставени непосредно од татко му. Набргу по Волкашиновото загинување, поголемите градови на север, како што се Призрен, Новобрдо и Приштина, постепено му биле одземени од соседите, а исто така и дел од Волкашиновите вазали му ја откажале лојалноста. Така, неговите роднини Балшиките, предводени од Ѓурѓе Балшајќ, кој бил Марков зет за сестра, го заземале Призрен следната година. Истовремено, кнез Лазар Хребелјановиќ го зазел Новобрдо, Вук Бранковиќ, кој ги држел териториите околу Трепче и Звечан, ја зазел Приштина, а набргу го превзел и Призрен. Неколку години подоцна, потпомогнат од својот тест, кнезот Лазар Хребелјановиќ го зазел и градот Скопје, 1376, 77. Гргур, управникот на Полог, во времето на Волкашин, под влијание на својот брат Вук Бранковиќ, ја откажал подчинетоста на кралот Марко и го отцепил Полог од Марковата држава. Речиси истовремено, браќата Јован Драгаш и Константин, дотогашни Маркови вазали, престанале да му бидат лојални и се отцепиле заедно со териториите во Источна Македонија, кои биле под нивна власт. Во втората половина на 70-тите години на југ, градот Костур бил заземен од албанската фамилија Музаки. На југозапад Андреј Гропа, кој бил роднински поврзан со Марко, но и со Музаките, во исто време го освоил економски важниот град Охрид, заедно со тамошната ковница за пари. Власта на Андреј Гропа во Охрид е потврдена со ктиторскиот натпис од 1378 година во Охридската црква Мал Свети Климент, каде стои: „Се подигна и се испиша овој божествен храм во името на нашиот владика и чудотворец, Свети Климент, со работа, приход и труд на богочестивиот свештеник Стефан Пророк, при владеењето над овој светол и богоспасен град Охрид, на себлагодарниот наш господар, великиот жупан кир Андреј Гропа.“ Жупанот Андреј Гропа ковел и сопствени монети, од кои денес се зачувани 26 примероци. На тој начин, за мошне кратко време, државата на кралот Марко значително се намалила. Границата на Марковата држава на исток одела помеѓу Дреновската клисура и областа Раец, на север ги вклучувала јужните делови на Скопската котлина со Маркова река и кањонот Матка, на запад ги опфаќала Порече, Кичевијата до Дебар, како и Демирхисар. На југ ја вклучувала Преспа, од каде се простирале териториите со кои до средината на 70-тите години управувал Марковиот тест Радослав Хлапен. Така кралот Марко до крајот на 70-тите години владеел територии само во Западна Македонија со седиште во Прилеп. Но Марко и понатаму останал единствениот благородник на територијата на некогашната српска држава кој носел титула крал. Сепак, феодалците соседи на Марко, како во Македонија, така и оние во Србија, но и во подалечното соседство, воопшто не помислувале да се однесуваат кон него како кон врховен господар, а уште помалку да го вбројат како наследник на владетелите од српската Немањичка династија. Така, кралот Марко не бил повикан на одржаниот собор на српската црква во Печ, во средината на 70-тите години, кога дошло до помирување помеѓу Печската и Константинополската патријаршија. Соборот, раководен од печскиот патријарх Спиридон, 1379-1389, бил свикан на иницијатива на кнезот Лазар Хребелјановиќ, кого српската црква го признавала за самодржавен владетел на сите Срби. Тој го презел титуларното име на Немањичите, Стефан, и започнал да се титулира како Стефан кнез Лазар. Со тоа јасно посочил дека тој, а не некој друг благородник, треба да биде сметан како продолжувач на неманичките традиции. Но набргу и босанскиот владетел Твртко Први Котроманиќ започнал да истакнува претензии кон српската кралска круна, докажувајќи ја својата родословна врска со српската династија Немањичи. Во 1377 година се прогласил за крал на Србија, Босна, Поморието и западните страни. Кралот Твртко го зел и титуларното име Стефан, кое во Србија имало државно символично значење, а кај Србите означувало претставник на светородната српска династија. Кралот Марко никогаш не претендирал на српската круна, ниту пак самиот себе си се сметал за српски крал. Тоа директно го потврдува лично кралот Марко во натписите на црковно-архитектонските зданија кои тој ги изградил, довршил и фреско живописал, како и на неговите монети. Црквата Свети Архангели во Варош, близу Прилеп, е изградена набргу по Маричката битка со средства на кралот Марко. На фреските на црквата, на нејзините надворешни влезни ѕидови, има целосни претстави на кралот Волкашин и кралот Марко, кој е обвиен во жал. Марко е облечен во бел сакос, облека за жалост, претставен со владетелски обележја, жезол и повелба, во моменти кога Божја рака му ја става круната на глава. Над Марковиот лик стои натпис: „В Христа Бога верен крал Марко.“ Црквата Свети Димитрија во скопското село Сушица, наречена уште и Марков манастир, започнала да се гради од Волкашин, а била довршена и фреско живописана во 1376, 1377 година од Марко, како што е запишано во ктиторскиот натпис. Се обнови овој пребожествен храм на светиот великомаченик Христов, победоносец и чудотворец Димитрија. Со усрдие и поспешение на благоверниот крал Волкашин и со благоверната кралица Елена, и со премногу љубените нивни керки и синови, благоверниот крал Марко и Андреаш, Иваниш и Димитар, во годината 1376, 1377. На фреската каде е прикажан Марко со сите владетелски атрибути, во левата рака држи свиток на кој има натпис: „Јас, во Христа Бога верен крал Марко, го создадов и испишав овој божествен храм.“ Исто така, на зачуваните 33 монети ковани од Марко во Охридската ковница стои натпис: „В Христа Бога, благоверен крал Марко.“ Текстови од фреските, како и натписите од Марковите монети, јасно посочуваат дека Марко се сметал себеси едноставно за крал на македонските територии во кои што управувал. Ниту тој, а ниту неговиот татко, не го користеле српското титуларно име Стефан. Во црквите на кои бил целосен или парцијален ктитор Марко, никаде нема претстава на српскиот светец Сава, ниту на родоначалникот на Немањичката династија Свети Симеон, што е редовна практика во српските цркви од таканаречената Моравска група споменици. Наспроти тоа, во внатрешноста на Марковиот манастир дури се регистрира фреска на Свети Климент, која јасно сведочи за зачувување на црковните традиции на Охридската архиепископија од страна на кралот Марко. Слабеењето на позициите на кралот Марко по 1371 година го искористиле браќата деспот Јован Драгаш и господин Константин да ја зацврстат и прошират својата власт во североисточна Македонија, делови од Јужна Србија и Западна Бугарија. За мошне кратко време успеале за два пати да ја зголемат територијата која им ја оставил во баштина нивниот татко, деспотот Дејан, во областа Жеглигово. Браќата деспот Јован и господин Константин презеле веднаш широк фронтален продор кон југ, југоисток и југозапад, стекнувајќи големи територијални проширувања. До средината на 70-тите години тие веќе ги имале освоено териториите, вклучително Струмичката област и градот Струмица. Во Кичевската остава на монети од околу 1373 година има 10 монети од деспот Јован Драгаш. Монетите несомнено ја покажуваат самостојноста, но и економската и политичка моќ на деспотот Јован Драгаш. За територијалното проширување на браќата во Струмичкиот регион сведочи првата заедничка повелба на деспот Јован Драгаш и господин Константин. Повелбата е издадена во периодот меѓу 1372 и 1375 година, а се однесува на подарување имоти во сопственост на рускиот светогорски манастир Свети Пантелејмон, кои се наоѓале во Струмичкиот регион. Во средината на 70-тите години, 1375, 76 година, браќата се јавуваат како арбитри во настанатиот имотно-правен спор меѓу светогорските манастири Хилендар и Свети Пантелејмон за поседи во Струмичко, при што за исходот издаваат судско решение. Браќата продолжиле со проширување на нивната територија јужно од Струмица и западно од средното течение на реката Вардар во областите по устието на Црна река. На тој начин, за кратко време, нивната држава на југ се распрострела во заднината на Солун, сосема близу до Солунското поле. За оваа пространа држава во источниот дел на Македонија многу бргу се дознало и надвор од Македонија. На неа започнало да се смета да биде вклучувана во идните планови на балканските сили. Така дубровчаните во 1377 година го задолжиле нивниот трговец Јуние Буниќ да ја истражи можноста за купување жито од браќата и да се увери дали тие се подготвени да го продаваат житото по бреговите на морето. Во првиот период од независното владеење на браќата, главниот збор во државата го имал постариот, деспот Јован Драгаш. Изворните известија за него се до 1378 година, кога му се губи неговата трага. Во периодот на следните години, помладиот брат господин Константин владеел со државата заедно со неговата мајка, вдовицата на деспот Дејан, Евдокија. Но од 1378 година, кога таа се замонашила под името Теодора, господин Константин владее со државата сосема самостојно. Изворите сведочат дека на територијата на Балканот по Маричката битка не постоела ниту една поголема, помоќна и воено поподготвена држава од онаа со која што управувал господин Константин. Границите на неговата просторна држава се простирале на север од Врање, на исток се простирале западно од Рила и Мелник, на југ јужно од Петрич и Дојран, а на исток ги вклучувала териториите по течението на реката Црна, средниот тек на реката Вардар и источно од Пчиња. Двајцата браќа биле посветени христијани и помагачи на црквата. Тие имено ги поддржувале и нивните починети благородници во подарувањето на имоти на црквата. Така, на пример, нивниот починет благородник, чалникот Станислав, во 1377 година ја изградил црквата Свети Власиј, а еден друг нивни починет благородник, војводата Димитар, ја изградил црквата Вознесение, наречена Свети Спас, во 1388 година. Самиот пак господин Константин бил активен поддржувач на познатиот манастир во североисточна Македонија Свети Јоаким Осоговски. Во рамките на оваа територија, најзначени градски центри биле градовите Штип, Струмица, Кочани, а подоцна и Велбушт. А во економски поглед, тука предничело Кратово, врз основа на што, на чии рудници, браќата ја темелеле нивната економска моќ и притоа ковале своји сопствени монети. Во услови на разединетост, расцепканост, поделеност и внатрешни воени тензии, Македонија ги дочекала османлиските мухамедански продори од деветата деценија на 14-тиот век. Сликовит приказ за состојбата на Балканот во времето пред неговото потпаѓање под османлиска власт дава поранешниот османлиски јаничар Константин Михајловиќ од Островица. Тој, предочувајќи ја неопходноста од здружено настапување на христијанските владетели пред азиската опасност, дури неправедно ја минимизира моќта на османлиите. Во своето дело Турска хроника или Јаничареви спомени запишал: „Знајте дека овие поганици се силни и јуначни не сами по себе, туку поради нашата неслога и ние со својата меѓусебна омраза и заедничко непријателство им ја даваме победата.“ Искористувајќи ги постојаните латентни, но и отворени непријателства на балканските владетели, османлиите успеале да ја наложат својата врховна власт во најголемиот дел од Македонија, подчинувајќи ги директно или индиректно најзначајните македонски градови и области. Првенствено, османлиите во почетокот на 80-тите години започнале голема офанзива насочена кон југоисточна Македонија. Таа резултирала со освојување на југоисточна Македонија и најзначајниот тамошен град Сер во 1383 година. Паѓањето на Сер воедно значело и уништување на византиската тампон зона, формирана со освојувањето на византискиот престолонаследник Мануил веднаш по Маричката битка. Токму овие византиски владенија дотогаш ги заштитувале североисточните, централните и западните области на Македонија од османлиски навлегувања и освојувања. Набрзо по заземањето на Сер се започнале подготовки за нов голем поход за освојување на територии западно од Вардар. Со тоа всушност започнала нова, втора фаза од османлиската офанзива во Македонија. Но претходно се пристапило кон засилување на османлиските позиции во Македонија. Како резултат на тоа, османлиите ја наметнале врховната власт врз господарот на Источна Македонија, господин Константин. Османлискиот хроничар Хоџа Садудин Ефенди, 1526, 1599 година, во врска со подчинувањето на Константин на османлиите запишал: „Лала Шахин Паша тргнал со многубројна војска да ја заземе ќустендилската држава и да постави таму турски ред. За подчинувањето на ќустендилскиот владетел, познат под името Константин, и за многу други негови државички и градови, како и за тргнувањето на војските во речената земја, се издаде висок султански ферман. Потпирајќи се на својата голема сила и верувајќи во својата независност, Константин не сакал да се подчини. Но кога се научил дека големиот завојувач решил да тргне на неговата земја со многу војска, за да ја удри и завладее со сила, решил да се покори и потчини. Соочен со османлиската опасност, особено силна по заземањето на Сер во 1383 година, Константин, откако станал османлиски вазал, се повлекол во северните делови на своите владенија и највидниот тамошен градски центар Велбушт, каде сѐ почесто престојувал. Набргу потоа отпочнал османлискиот поход во Централна Македонија. Согласно османлиската традиција на војување, воените активности започнале во пролетта 1385 година. Походот го предводел лично новиот румелиски беглербег Тимурташ Паша. Османлиските сили биле насочени кон централните делови на Македонија, а оттаму кон Јужна Албанија и Јадранското приморје. Ваквата маршрута сосема јасно ги одредува целите на овој Тимурташев поход, во чија основа лежела неопходноста од воспоставување на османлиска контрола на стратешки важниот пат Виа Егнација. При тоа, најпрво се случило освојување на државата кралот Марко, односно Марково признавање на вазални односи кон султанот, веднаш потоа, минувајќи покрај Охрид, бил извршен продор во Албанија. Османлиските војски тргнале од Сер кон Пелагонија. Го користеле најкусиот пат кој од Сер водел преку Дојран и Демиркапија, пошто по Вардарската магистрала излегувал на Плетвар. Оттаму навлегле од североисток во Пелагониската рамнина и без борба го покориле Прилеп. Потоа се упатиле кон Битола, по чии ѕидини се задржале непредвидено многу време, затоа што градот давал силен отпор. Но бројната османлиска војска по тешки борби успеала да го заземе градот Битола. Најподатлив меѓу османлиските хроничари за овој поход е респектабилниот Идрис Битлиси по 1520 година. Во неговото дело „Осум рајски градини“, кое се однесува на Османлиското царство за време на првите осум владетели, за овој поход е запишано: Тимурташ бек, според царска наредба и со намера да ја зајакне исламската вера, тргна во борба во споменативе краеви и со вредна војска на исламски војници се упати да ги освои наведените градови. Најпрво се спуштил до градот Прилеп и со војската ги опседнал градските ѕидини. Посадата на споменатиот град поднесе разумен услов, побара мир и заштита и ги предаде градот и тврдината. Оттаму, Тимурташ со голема војска тргна на градот Манастир и овој град го опколи. Некое време помина под градот и во Дервентот, но воопшто не му успеало да го заземе. Тимурташ секој ден им префрлал и приговарал на борците поради одложувањето и одолговлекувањето во освојувањето на овој град. Додека конечно, со големо залагање и победоносен труд, не падна во мухамедански раце. Кога тврдината и градот Манастир, кој беше привлечен и убав шехер во овој дел на Румелија, а неговата околина полна со разновидни богатства, дошле во кругот на исламот и станале подрачје на муслиманите. И кога на исламските борци им попадна огромен плен, тргнаа оттаму да ги освојат покраините Шпат и Карли, или земјата на Карло. Оттаму, со победоносната исламска војска се упатил кон градот Солун и краевите во неговите подрачја. Односот на османлиите кон новоосвоените градови и тврдини зависел од начинот на кој тие биле потчинети. Доколку доброволно се предале или пак по кратка борба биле освоени, тогаш биле поштедувани од плячкосувања и разрушувања. Во спротивно, согласно со шеријатското право, султанот дозволувал тродневно плячкосување на истите, а неретко и тотално разрушување на ѕидините. Токму таков бил случајот и со Битола при походот на османлиите во Централна Македонија во 1385 година. Херојскиот отпор на битолчани и нивното повеќенеделно храбро пркосење на жестоките налети на османлиските јуришници ги предизвикале османлиите да постапат согласно шеријатските традиции. Сосема веројатно, по освојувањето на Битола, Тимурташ издал наредба за плячкосување на градот, но и за рушење на битолските ѕидини, кои му предизвикале сериозно попречување во остварувањето на неговите натамошни намери. Разрушувањето било толку темелно, што дури ни во нашето современие не е возможно да се лоцира местонаоѓањето на ѕидините. Сосема набргу, по овој успех на румелискиот беглербег, османлиите се радувале на нови, мошне значајни победи во Македонија. Ги зазеле Бер, привремено Солун, а во крајот на 1391 година и Скопје. На тој начин, во почетокот на 90-тите години на 14-тиот век, речиси цела Македонија ја признавала османлиската директна или индиректна власт. Но односот на османлиите кон нивните балкански вазали значително се променил по Косовската битка во 1389 година и загинувањето на султанот Мурат. Толерантниот однос на Мурат кон вазалите, кои дури минувајќи низ Велбушската територија при походот во 1389 година останал неколку дена кај Константин, бил заменет со промовирање надменост и воена моќ. Започнало евидентно заострување на условите на сизеренство помеѓу новиот османлиски султан Бајазид и македонските христијански вазални држави. Први на удар се нашле владенијата на господин Константин, кој бил лишен од неговите најзначајни економски ресурси. Така, Кратово, за кое уште султанот Мурат знаел за богатите рудни наоѓалишта, неминовно морало да мине во рацете на османлиите. Сепак, османлиското освојување на Кратово во 1390 година, набргу по Косовската битка, не значело и целосно ликвидирање на Константиновата вазална држава. Тој продолжил и понатаму да управува со преостанатите негови владенија, уживајќи внатрешна самостојност, но и да ги исполнува вазалните обврски кон султанот Бајазид. Новата заострена османлиска политика кон христијанските вазали истовремено предизвикала поцврсти контакти меѓу самите нив. Во такви услови, во почетокот на 90-тите години, угледниот владетел од Источна Македонија Константин договорил брак за својата ќерка Елена со актуелниот византиски император Мануил II Палеолог, 1391-1425. Преку овој брак и машките наследници кои ќе произлезат од него, владетелите од Македонија ќе бидат вклучени во византиската царска круна. Така синовите од царицата Елена, ќерката на господин Константин, ќе бидат последните византиски цареви до заземањето на Константинопол од османлиите во 1453 година. Последниот византиски цар Константин 11-ти дури гордо ќе се нарекува Драгаш, нескриено истакнувајќи го со тоа своето потекло од Источна Македонија. Мајката на последниот византиски цар Елена, со монашко име Ипомина, се упокоила по смртта на нејзиниот син Константин 11-ти. Починала во 1456 година на Пелопонес, каде се била повлекла по смртта на нејзиниот сопруг. Учениот византиец Георги Плитон, по повод смртта на Елена Ипомина, составил посмртна реч во која истакнал дека таткото на царицата бил господар на земјите околу реката Аксии и тој бил најхрабар и справедлив меѓу луѓето и најверен кон своите пријатели. Лозата на господин Константин ќе продолжи да биде сметана за мошне угледна во наредните столетија и надвор од балканските граници. Потомците од Константиновото генеалошко стебло по женска линија со династички бракови ќе бидат вклучени и во руската владетелска династија во 16-тиот век. На тој начин, сината крв од Источна Македонија ќе потече и во вените на московските велики кнезови, а подоцна серуски цареви, кои владеејќи во таканаречениот Трет Рим се сметале себеси за продолжувачи и врховни заштитници на источните христијански традиции. Османлиите го заостриле односот кон балканските христијански владетели, што било проследено и со зачестено побарување лојалност од нив. Поради тоа, во текот на зимските месеци, 1393, 94 година, султанот Бајазид ги свикал на средба во Сер своите вазали, меѓу кои биле византискиот цар Мануил Втори Палеолог и неговиот совладетел Јован Седми, господин Константин и српскиот владетел Стефан Лазаревиќ, 1389, 1427 година. На серскиот состанок конкретно биле утврдени натамошните османлиски настапи и личното учество на нивните вазали во новите напади. Во еден од нив, во екот на османлиското настапување против влашкиот војвода Мирчеа, зеле учество кралот Марко, господин Константин и Стефан Лазаревиќ. Во решавачката битка, која се одиграла на 17 мај 1395 година на Ровине, кај Крајова, денешна Романија, во која османлиите биле поразени, несреќно загинале османлиските вазали од Македонија. Кралот Марко и господин Константин останале на бојното поле. Сведоштва за расположението на христијанските вазали во моментите пред битката дава биографот на српскиот владетел Стефан Лазаревиќ, кој исто така зел учество во битката на Ровине како османлиски вазал. Биографот Константин Филозоф Костенечки во 15-тиот век ги запишал следниве зборови изречени од устата на Марко, непосредно пред отпочнувањето на судирот. „Јас велам и го молам Бога да им помогне на христијаните, а јас нека бидам меѓу првите мртви во оваа битка.“ Последниот христијански крал во Македонија, кралот Марко, по неговата смрт не паднал во заборав. Народот го воспеал во бројни народни песни и легенди, а неговата личност прераснала во мит. Со неговото име, кое потоа ја добило народната верзија Крали, Крале Марко, се испреплетени бројни легендарни истории, сказни и приказни. Во нив Марко, кој постојано е придружуван од коњот Шарец и добивајќи мудри совети од својата мајка Елена, е претставен како ревносен заштитник на народот, борец за правдата и Христовата вера. Не штедејќи се себе си, со својот меч и буздоган, жестоко му се спротивставувал на иноверниот непријател, ослободувајќи заробеници христијани кои биле оковани во синџири. Својата сила ја покажувал и одмерувал не само на мегдани со бројни пеливани, туку и во меаните, конзумирајќи пијалоци од бокали кои собирале по три до четири ока напиток. Победите дури го возгордеале, па тој, соочувајќи се со Господа, кој бил преправен во старец, на крајот ја загубува својата сила. Една епска народна песна за крали Марко сведочи за неговата преголема самодоверба и неизмерна јунаштина. „Слушај мене, ѕвездо вечернице, да ми слезе Господ од небеса и со него на мегдан излегувам.“ Кралот Марко имал тројца помлади браќа: Андреаш, Иваниш и Дмитар, Митраш. По смртта на нивниот татко Волкашин, тие заедно со нивната мајка Елена ја поддржувале Марковата политика и претставувале негова цврста поткрепа во одбраната и зачувувањето на нивните владенија загрозени од соседите. Волкашиновата вдовица, кралицата Елена, играла значајна улога во државата не само додека Волкашин бил жив, туку и подоцна во времето на кралот Марко. Таа дури ковела свои монети, од кои се зачувани седумдесетина. Според зачуваните изворни вести за неа, таа била световно активна во текот на целата осма деценија на 14-тиот век. Потоа се замонашила, земајќи го името Елисавета. Андреаш за прв пат се споменува во 1370 година заедно со Марко во една повелба која татко му, кралот Волкашин, ја издал во полза на дубровчаните. Во времето на владеење на неговиот постар брат, кралот Марко, Андреаш ковел свои монети, од кои до денес се пронајдени и зачувани 26 примероци. Во крајот на 80-тите години на столетието, тој со свои сопствени средства ја подигнал црквата Свети Андреј во долниот тек на реката Треска. Црквата била изградена и фреско живописана во 1388-89 година, за што дознаваме од сочуваниот ктиторски натпис и грамотата запишана на внатрешниот ѕид на оваа црква во кањонот Матка. Во грамотата, каде тој подарува на манастирот имоти и села по долината на Треска, стои запишано дека Андреја е втор син на благоверниот крал Волкашин и Елена. За третиот и четвртиот Волкашинов син не се знае многу. Според некои изворни вести, Иваниш отишол во Зета, Црна Гора, каде загинал на Саврското поле во 1385 година во борба против османлиите заедно со Балша Втори. Најмладиот Марков брат, Дмитар Митраш, се споменува како ктитор на црквата Свети Никола во Прилеп. Во еден дубровнички документ од крајот на 14-тиот век, 1399 година, тој фигурира како брат и наследник на Марко. Натамошната судбина на Андрејаш и Дмитар ги води надвор од Македонија. Тие, една година пред битката на Ровине, ја напуштиле Македонија и отишле во Дубровник, каде ги подигнале своите делови од Волкашиновиот сребрен депозит во тежина од околу 100 килограми. Оттаму заминале во Унгарија, каде стапиле во служба на кралот Сигизмунд. Андрејаш во крајот на столетието починал, додека Дмитар во почетокот на 15-тиот век направил завидна кариера. Бил поставен за кастелан на унгарскиот град Вилагош и жупан на областа Заранд, каде ја дочекал својата смрт. Според некои изворни вести, од сите синови на Волкашин, само Андрејаш имал машки наследници. За еден негов син, изворите известуваат дека бил тест, односно татко на сопругата на познатиот босански херцог Стефан Косача, по чие име потоа териториите со кои владеел ќе бидат наречени Херцеговина. По смртта на кралот Марко и господин Константин, османлиите ги заземале нивните области. Со тоа цела Македонија, со исклучок на Солун, кој бил освоен во 1430 година, потпаднала под директна османлиска власт и била вклучена во османлискиот тимарско-спахиски систем.